Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме печени пилешки копани во медитерански ориз. Еве едно јадење кое веројатно сте го виделе порано, но овде му даваме медитерански шмек со шарен зеленчук и силни треви како што е рузмаринот. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба два пилешки копани, 450 грама ориз, половина модар патлиџан, една тиквичка, три чешниња лук, две мали главици црвен кромид, една рака чери домати, едно врзопче рузмарин, една коцка за пилешка супа, сол и бибер и маслиново масло. За подготовка на овој рецепт користиме средна делимано тава за пржење и делимано тава за рерна. Време е за сечкање. Исечкајте го зеленчукот на коцки. Сиот зеленчук треба да биде на коцки со еднаква големина. Исечкајте ги модриот патлиџан, тиквичката, чери доматите, црвениот кромид и гмечете ги и исечкајте го лукот. Земете ги големите и сочни пилешки копани и засечете ги со нож, а потоа зачинете ги и испржете ги во масло со кожата надолу. Сакаме да ја направиме кожата крцкава пред да ги печеме во оризот подоцна. Маснотијата која ќе се ослободи при пржењето ќе ја искористиме и во подготовката на зеленчукот. Извадете ги пилешките копани по 2 до 3 минути кога ќе добијат убава боја. Во истата тава ставете го исечканиот зеленчук и пржете го на тивок оган најмалку 5 минути за да омекне и да ги ослободи своите разновидни вкусови. Повремено промешувајте и додадете ги рузмаринот и зачините. По 5 минути ставете го и оризот и оставете го да се измеша и да ги впие различните вкусови. Одозгора изронете коцка за пилешка супа и сипете малку вода, а потоа оставете го да крчка неколку минути. Ставете ги пилешките копани на дното од делимано тавата за рерна и покријте ги со оризот и мешаниот зеленчук. Ставете уште малку течност и потоа поклопете ја тавата со капак или фолија и печете го јадењето на температура од 150 степени, 45 до 50 минути, а можеби и подолго во зависност од јачината на вашата рерна. Извадете ја тавата од рерна и полека тргнете ја фолијата, внимавајќи да не се изгорите од пареата. Оризот се готви околу пилешкото и различните вкусови се споија. Сервирајте два пилешки копани по човек и голема порција ориз. Пилешките копани се толку меки и месото просто се двои од коските. Постојат многу алтернативни идеи за овој вид јадење. Би одговарале пилешко, риба или кртина, но можете да се обидете и со марокански или индиски вкусови, така што на овој рецепт ќе му додадете зачини, суво грозје или јаткасто овошје. И не заборавајте, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.